Дневник 1 на О2 телевизија. Основното јавноновидство Охрид подонесе наредба за спроведување истражна постапка против три лица за проневера во службата на јавна здравствена установа Здравствен дом од Охрид. Струга 5 години нема урбанистички план, вината за ова се пренасочува од едни на други. Планината Јабланица во себе крие леден језера, најредки на од овој вид на светот. Денеска во Струга дебата за искористување и одржување на водните ресурси со кои располага планината. На охридските гостителски објекти им недостасува винска карта. Прекугранична соработка помеѓу Македонија и Албанија во делот на развојот за алтернативен туризам. Новинарски екипи денеска заминаа за Албанија. Последиците од нейлонските кеси катастрофални за животната средина. Какви кеси се користат во охридските маркети? Охридската градинка први во Македонија која што има реализирано обуката за следење на талентирани и надарени деца. Преку програмата за самовработување, нови 960 невработени добиваат можност да започнат со собствен бизнис. Во Дневников избори на вестите од светот и спортот. Гледајте не! 5 години се носи генерален урбанистички план за Струга и се уште не е донесен. Прва градинка со реализирана обука за препознавање и рано откривање на талентирани деца. Над 50 милиони американци затрупани со снег, снежна бура и во Истанбул. Основното јавноновидителство Охрид донесе наредба за спроведување истражна постапка против три лица за проневера во службата, со што го оштетиле буџетот на јавна здравствена установа Здравствен дом Охрид за 7 565 302 денари. По пријава од финансиската полиција, надлежниот обвинител утврди постоење на основано сомнение, па започна истражна постапка против осомничените, се вели во денешното сообщение од јавното обвинителство на Република Македонија. Осомничените во периодот од 2010 до 2014 година подигале готови средства уплатени на име на партиципација од страна на пациентите. Со тоа го уштетиле буџетот на здравствена установа Здравствен дом Охрид за 7 565 302 денари. Сметајќи дека се исполнети законските основи, надлежниот обвинител до судија на претходна постапка од Основниот суд Охрид поднели предлог за определување на мерката притвор за двајца од осомничените, а за еден од осомничените мерка кукен притвор. Струга 5 години нема генерален урбанистички план, додека архитектите прстот го насочуваат во општината, оттаму вината ја гледаат во старата гарнитура и неможноста комисијата задолжена за тоа да го изработи планот. На Струга како туристичко место од големо значење е донесување на генерален урбанистички план, но не по секоја цена. Центарот на заедницата на општина Струга организираше јавна расправа со граѓаните околу донесувањето на генералниот урбанистички план на општината. Раководителот на секторот за урбанизам од Струга посочи дека најголем проблем е токму стариот урбанистички план, кој изобилува со нелогичности и представува најголема пречка. Од претходната гарнитура имаше еден предлог за донесување на детално за тој дел. Например, имаше двајца или тројца заинтересирани тука да градат хотели и се носеше цел блок предвидено хотелерство, односно вкупно 63 хотели предвидено, а нормално тоа не е нормално. Значи сите собственици на земјиште не беа заинтересирани за изградба. Но пошто придонесуваме на детален план, мора да се запази намената на дефинирана со генералниот, значи не може да се донесе детален план кој што е спротивно со генералниот. И од тие причини требаше да се донесе таков детален со вкупно 63 хотели, што навистина нема логика. Архитектите се жалат на нестручноста на комисиите кои општината ги има ангажирано околу донесувањето на урбанистичкиот план. Комисиите, ние општина Струга, Советот на општина Струга работи со стариот статут. Значи не е донесе статутот на општина. И не може членови на комисија за урбанизам според стариот статут те би да били советници, надворешни членови и други стручни луѓе што разбират во сфера на комисијата за урбанизам. А тоа што го гледам јас, значи стручни луѓе во комисија за урбанизам нема. На Струга како туристичко место од големо значење е донесување на генерален урбанистички план, но не по секоја цена, туку истиот да биде приспособен пред се во поглед на туризмот и потребата на граѓаните. По
По првата дебата за планината Јабланица, која се стреми да стане национален парк, втората дебата во Струга денеска беше за искористување и одржување на водните ресурси со кои располага планината. Посебен акцент беше ставен на ледените езера со кои располага Јабланица, кој во себе крие ледени езера, најредки од овој вид во светот. Продолжуваат активностите околу планината Јабланица, која важи за една од најбогатите планински масиви, богати со биодиверзитет и природни богатства. Водните ресурси се од големо значење за струшкиот регион, посебно кога станува збор за подземните води со кои располага Јабланица. Глацијалните езера се битни, бидејќи тие представуваат ретки живеалишта не само во Македонија, туку и се заштитени во директивата за живеалишта, значи на повисоко ниво. Се смета дека после Рилашар планина представува планина најбогата со ледени езера на Балканскиот полуостров. Вкупно на планинскиот масив регистрирани се 39 вакви езера, 25 постојани и 14 привремени, од кои 4 се наоѓаат на Јабланица. Контролираната сечност носи огромни последици, нали? Може да предизвика сечиште на теренот, потоа соголување, загуба на биодиверзитет, реките може да станат поројни реки, да пресушат во известни периоди од годината, бидејќи нема доволно вода споделена, бидејќи во потенцијата на заштита на околината. Така што сето тоа ќе повлече голем број последици кои што би биле долгорочни. Планината Јабланица спаѓа во високите планински области и располага со природните украси кои се ретки, но и прекрасните ледени езера кои народот ги нарекол планински очи. На Јабланица се наоѓаат 4 ледени езера кои се сместени во мали влабнатини. Тие езера се Подгоречкото, Вевчанското, Горна Лабунишка и Долна Лабунишка Локва. Винската култура во нашиот град треба да се подигне на повисоко ниво. Дипломираниот менаџер по хотелско-ресторанско работење Тони Павловски смета дека неопходно е секој ресторан да има винска карта со сите информации за секое вино. Идејното решение за тоа како треба да изгледа винската карта веќе е готово. Сега останува само да се чека реакцијата и одговорот од угостителите за оваа идеја, која произлезе од Факултетот за туризам и угостителство. Македонија, а и Охрид како туристички град се обидуваат да се наметнат на туристичкиот пазар и како винска дестинација. Со оглед на тоа дека нашето поднебје изобилува со добро вино, она што недостига е посебна винска карта во рестораните, смета Тони Павловски, дипломиран менаџер по хотелско-ресторанско работење на Факултетот за туризам и угостителство. Тој објаснува дека идејното решение за винска карта е изработено од страна на факултетот. Да содржи три битни компоненти: храната, да направиме спој на храната, виното и историјата. Во однос на храната, во однос на виното, да бидат наведени сите карактеристики на виното, која година е бербата на грозјето, која година е произведено, од која сорта на грозје станува збор, во кое винско подрачје произведено виното. На истата страна треба да стои и предлог за храна која најмногу одговара со виното, како и фотографии за историјата на нашиот град. Виното е стар пијалок, а она што недостасува тука е воопшто винската култура. Потребно е да се знае на која температура се служи секое вино, редоследно во винската карта би се ставиле најпрво црвените, па белите. Понив розе виното и накрепенливите вина, вели Павловски. Исто така прво би се ставиле вината од локалните винарии, па од винариите низ нашата земја и накрај вината од надвор. Во однос на цената, кај нас досега се прави грешка што се стават на почеток ефтините вина, што сосема погрешно, пошто гостите кога доаѓаат во ресторанот, првото вино што му паѓа во очи што е поевтино, тоа и го одбираат да го порачаат. За другите вина нема никакви сознанија. Крајното идејно решение го изработивме пред една недела во координација со професорката Ангела Крстановска Василевска, потенцира Павловски. Тој додава дека засега се уште нема одговор од угостителите и не се знае како овој предлог ќе е прифатен. Министерството за труд и социјална политика со поддршка на невработените лица кои се активни баратели на работа, евидентирани во Агенцијата за вработување. Преку програмата за самовработување, нови 960 невработени добиваат можност да започнат собствен бизнис или формализирање на веќе постојачка неформална дејност и создавање дополнителни вработувања. За оваа програма година во државниот буџет одвоени се 202 милиони денари. Преку програмата за самовработување, за која може да се аплицира од денеска, нови 960 невработени добиваат можност за самовработување. Огласот трае до 10 следниот месец и на него може да се пријават невработени лица, активни баратели на работа, евидентирани во Агенцијата за вработување. Целта според Министерот за труд и социјална политика е да се даде поддршка на невработени лица за основање собствена фирма, формализирање на веќе постоечка неформална дејност и создавање дополнителни вработувања. Како дел
од владиниот оперативен план за 2015 година. Програмата треба да им ги отвори сите можности на невработените лица со акцент на младите невработени, да преземат чекори да ги искористат собствените капацитети и способности за самовработување, рече Спасов. За програмата за самовработување што Агенцијата за вработување на Република Македонија ја спроведува со поддршка на канцеларијата на UNDP. За годинава од државниот буџет се одвоени 202 милиони денари. За програмата за самовработување може да се аплицира во 30 центри за вработување низ државава. Од оваа година нема да се пополнуваат хартиени формулари за аплицирање, туку директно во системот со помош на советници од Агенцијата за вработување. Конкретно, финансиската поддршка за програмата за самовработување за годинава опфаќа обезбедување експертска поддршка во форма на обука за предприемништво и водење бизнис, ваучер систем за изработка на бизнис план и поддршка при регистрирање на бизнисите во висина од 16.600 денари, финансиска и советодавна поддршка за набавка на опрема и или репроматеријали во износ од 185.000 денари, како и финансиска и советодавна поддршка за набавка на опрема и или репроматеријали во висина од 240.400 денари. За најуспешните 32 кандидати кои ќе презентираат одржливи и иновативни бизнис планови согласно со критериумите за евалуација се оценети за бизниси кои имаат најголем потенцијал за раст. Предвидена е финансиска поддршка за дополнително вработено лице за 60 фирми корисници во вид на опрема и или материјали во износ од 92.000 денари за кандидати кои ќе презентираат одржлив бизнис план, кој јасно укажува на потреба од вработување на уште едно лице за успешно функционирање на бизнисот, но и преку економски и финансиски параметри ја потврдува одржливоста на дополнителното вработување. Најуспешните пет кандидати од областта на занаетчиската дејност кои аплицирале во Центарот за вработување на Скопје ќе добијат дополнителна поддршка за деловни простори со платен закуп и сметководствени услуги за првата година од основањето на фирмата. Вкупниот грант за овие занаетчии ќе изнесува 320.000 денари. Со програмата е предвидена и дополнителна советодавна поддршка по регистрацијата на бизнисот. Припадниците на украинската војска денес почнале да се повлекуваат од стратегиски важниот град Дебалцево, кој е под опсада на проруските бунтовници, изјавил Семен Семенченко, украински пратеник и командант на украинска паравоена единица. Во исто време проруските сили тврдат дека стотици украински војници масовно го предаваат оружјето во Дебалцево. Украинската војска се повлекува од градот Дебалцево на истокот од земјата, каде веќе неколку недели се одвиваат жестоки судири со проруските сили за контрола над важниот железнички сообраќај. Семен Семенченко, украински пратеник и командант на украинска паравоена единица, изјавил дека излекувањето на војниците од Дебалцево се одвива планирано и организирано. Ваквата информација ја потврдил самиот украински претседател Петро Порошенко, кој соопштил дека владините сили го завршуваат планираното и организирано повлекување од источниот град Дебалцево, кој е епицентарот на борбите меѓу украинските трупи и проруските сепаратисти. Украинската војска заедно со Националната гарда утрово донела одлука за повлекување од Дебалцево. Можеме да кажеме дека досега над 80% од нашите единици го напуштија тој град, изјавил Порошенко во аудиоснимката која ја објави неговата преслужба. Во исто време проруските сили тврдат дека стотици украински војници масовно го предаваат оружјето во Дебалцево. Бунтовничкиот офицер Максим Лещенко изјавил дека станува збор за стотици луѓе. Иако на 15 февруари стапи на сила преки на новното околу градот Дебалцево, низ кој поминува клучниот центар на железницата што ги поврзува градовите Луганск и Донецк, двете упоришта на проруските бунтовници, жестоките борби продолжија да се водат. Прекугранична соработка помеѓу Македонија и Албанија во делот на развојот за алтернативен туризам. Новинарите како едни од креаторите на јавното мислење од денеска па во следниве три дена во обиколка на рурални средини во Македонија и Албанија со цел да се запознаат со луѓето кои нудат алтернативен туризам. Гонце Јаковлевска од Македонската развојна фондација за предпријатија вели дека бенефитите од ваквите проекти се големи. Уште една прекогранична соработка помеѓу Македонија и Албанија, овој пат во делот на алтернативниот туризам. Проектот е дел од прекограничната соработка помеѓу Македонија и Албанија, а се однесува на развој на алтернативниот туризам во регионот на Охрид, Струга, Вевчани и Дебрца од македонска страна, а Поградец и Курча од албанска страна, истакна за О2 телевизија Гонца Јаковлевска од Македонската развојна фондација за предпријатија. А она што сакаме да го постигнеме е да новинарите како едни од креаторите на јавното мислење ги погледнат местата
се запознаат со луѓето кои што испорачуваат такви услуги во алтернативниот туризам, за да можат да ја расшират понатаму информацијата до потенцијалните туристи кои што би практикувале алтернативни форми на туризам. Иако Влеска додава дека со помош на овој проект, луѓето ќе дознаат какви можности нудат двете страни. Планираме да направиме уште една посета во рамките на овој проект, а таа ќе се однесува на туроператорите како еден сегмент од општеството кој што ги носи туристите од надвор, истакна Јако Влеска. Би сакале да не само потенцијалните туристи, туку и луѓето кои што живеат во овие краеви се почесто размислуваат за алтернативните форми на туризам како за економска можност, односно како можност за нивна понатамошна екзистенција. Бенефитите на подолгорочни патеки би биле големи, додаваат од Македонската развојна фондација. Со повеќе вакви активности би можеле да размислуваме за тоа што можеме да направиме, каде да си го најдеме местото, како ние да се занимаваме со алтернативен туризам, како да привлечеме повеќе туристи. Верувам дека луѓето се почесто би речиле да останат овде, а посебно младите луѓе, додаде за О2 Гонца Јаковлеска. Последиците од најлонските кеси катастрофални за животната средина. Околу 200 животински видови се загрозени и умираат поради најлонските кеси. Поради прекумерна употреба, донесена е и забрана за употреба на кеси помали од 5 килограми, додека пак поголемите кеси се употребуваат, но и се наплаќаат. Колку овој факт им пречи на охријани, какви кеси користат по охридските маркети. И покрај забраната за користење, најлонските кеси ги има во сите продавници, зелени пазари, деловни простори и слично. Колку охријани се грижат за чист Охрид. Покрај пестицидите, најлонските кеси се едни од најголемите загадувачи на нашите реки и езера. Најлонските кеси се разградуваат полека и се распаѓаат на микроскопски отровни субстанци кои се нарекуваат полимери, а кои ги загадуваат почвата и водата и преку нив влегуваат во процесите на производство на храна. Какви кеси користат во охридските маркети? За О2 телевизија не истакнува Елена Влаоска. Во нашиот маркет користиме кеси од биоразградлив материјал, кои ги наплаќаме денар 2 и 3, а имаме и кеси кои ги даваме бесплатно. Македонија е меѓу првите земји во Европа која ги забрани најлонските кеси за употреба во трговијата. Во Македонија е донесена забрана на употреба на кеси изработени од најлонски маси во продавници, деловни простори и пазари каде што се врши трговија на мало. Забраната се однесува за најлонските кеси со капацитет помало од 5 килограми. Поголемите најлонски кеси може да се употребуваат, а купувачите да ги плаќаат. Охриѓани со различен став за најлонските кеси, некои ги фрлаат по една употреба, а некои ги чуваат за понатамошна употреба. Еве што истакна нашите сограѓани за О2. Треба секој да си носи со себе. Ташна да си носи нешто. После тоа се фрлат. Само да се оние што се разградуваат дома за ѓубре. Па не треба да се наблагат нормално. Кој за ѓубре го користиме? Па поубо е да е гратис, не мора да се наплаќат најлонче, малку глупо делува. Немаме да чуваме, мораш пак кога ќе купиш да земиш ново најлонче. Рециклирањето на најлонските кеси е премногу скапо во споредба со цената на суровините од кои се направени. Со тоа штетите од нивно користење постојано се зголемуваат и покрај очекувањата дека најлонските кеси нема повеќе да се користат, нив ги има ни сите продавници. Најлонските кеси сепак се наше секојдневие. Две вести од светот во дневников. Зимата се уште трае. Источниот и централниот дел на Соединетите Американски држави парализирани од големиот снег и ниските температури. Вашингтон ово утро бил затрупан со снег поради што сообраќајот бил значајно успорен. И во Турција слична состојба. Веќе втор ден најголемиот турски град зафатен со невидена снежна бура. Летовите на аеродромот во Истанбул кои биле закажани за 18 и 19 во најголем дел се откажани. Вашингтон ова утро се разбудил затрупан со снег поради кој сообраќајот е значајно успорен. Додека многу министерства се затворени, соопштила американската влада на својата официјална веб страница. Големиот снег и ниските температури буквално го парализирале источниот и централниот дел на Соединетите Американски држави. Многу згради на федерални влади во Вашингтон денес биле затворени, а се очекува и удар на нов поларен бран. Нијагарините водопади се целосно прикриени со мраз, меѓутоа тоа очигледно не ги спречувало туристите за и понатаму дури во ваква
ситуација да ја посетат оваа позната туристичка атракција. Температурата на ова подрачје се спуштила и до минус 34 степени Целзиусови, а поради исклучително ниските температури водениот облак кој водопадите го формираат веднаш се претворал во мраз. Авиокомпаниите пак откажале повеќе од 1600 летови. Пријавени биле над 1000 сообраќајни незгоди, а забележани неколку смртни случаи поради сообраќајни незгоди кои настанале како резултат на неповолните временски услови. Ситуацијата била најалармантна во американскиот регион Нью Ингланд на крајниот север на источниот брег на САД во државите Конектикат, Мейн, Нью Хемшир, Роуд Айленд и Вермонт. Снежната олуја која го зафатила источното американско крајбреже донела екстремно ниски температури кои погодиле околу 50 милиони американци. Летовите на аеродромот Ататурк во Истанбул попрекинот од 3 часа поради снежна бура продолжуваат. Сите денешни летови биле одложени, откако втор ден најголемиот турски град е зафатен со невидена снежна бура. Turkish Airlines откажал 200 летови закажани за 18 и 19 февруари. Според извештаите, делови од јавниот транспортен систем во Истанбул, вклучително и траекти, биле затворени, додека главните патишта биле забавени предизвикувајќи сообраќаен хаос. Поради снежната бура и намалена видливо затворен бил и Босфорскиот теснец. Охрид представува расаник на млади таленти и важи за град во кој живеат многу надарени деца. Од детската градинка Јасна Ристеска, која е првата градинка во Македонија, која што ја има реализирано буката за следење на талентирани и надарени деца, истакнуваат дека предучилишниот период е мощно важен за развој на личноста и откривањето на надареноста и талентот. Тие нагласуваат дека 4 годишната возраст е веќе период во кој што многу лесно може да се откријат таквите деца. Предучилишниот период е мощно важен за развој на личноста и токму затоа откривањето на надареноста и талентот во овој период ќе помогне многу за натамошниот развој и насочувањето на децата, како што нагласува Розе Костеска, директорката на детската градинка Јасна Ристеска, која е првата градинка во Македонија која што ја има реализирано буката за следење на талентирани и надарени деца. Тие континуирано го следат развојот на децата и сето тоа се запишува и документира во посебна документација која што е во рамките на програмата за рано учење и развој. И сето тоа се следи, значи, континуирано, со цел кога детето ќе стигне до одење во основното училиште, веќе да имаме одредени препораки кои дете покажува поголем интерес, поголеми знаења, поголеми вештини и има нешто повеќе, значи, некој сенс повеќе од останатите деца. Директорката Костеска истакнува дека ваквите деца полесно може да се откријат кога во еден организиран воспитно-образовен процес ќе се споредат со деца на иста возраст, исти потреби, желби и карактеристики. Има различни видови на таленти, некое дете е повеќе натарено на математиката, некое повеќе на музиката, сликањето, додава Костеска, потенцирајќи дека додека да се откријат талентираните деца треба многу време, бидејќи постојат лажни сигнали, односно детето да е премногу заинтересирано и да мислиме дека е надарено, но всушност е заинтересирано само за едно нешто. Се уште се мали, меѓутоа 4 годишната возраст е веќе период во кој што многу лесно може да се открие таквите деца и штета би било доколку не им се посвети внимание, доколку не се работи со нив. Начинот на кој тоа го изразуваат, желбата и потребата за да научи нешто повеќе, сето тоа се некои индикатори кои што нас не упатуваат кон тоа да се заинтересираме за таквите деца и да посветиме повеќе внимание, додава директорката Костеска. Сведоци сме како секојдневно се загрозува нашата лексика со бројните интернационализми кои се присвојуваат благодарение на средствата за информирање, но професорот и поет Славе Ѓорѓо Димовски истакнува дека најголемата моќ на еден народ да си го одбрани и афирмира јазикот и да го стави во врвот на светските јазици секако лежи во поезијата. Според него, таа како духовно творештво е највозвишена. Поезијата е витален јазик. Таа се сведува на чувствата на поетот, неговото минато и неговите перцепции. Па така секој од нас има предиспозиции да пишува стихови. Професорот Славе Ѓорѓо Димовски, кој самиот зад себе има објавени поетски збирки, поезијата како творештво ја опишува како највисокиот духовен дострел на човештвото и додава дека не случајно истата е ставена во фокус на настава, но често се среќава и надвор од неа. Ѓорѓо Димовски меѓу другото забележува дека од денешен аспект кај книжевниците е се поретка. Поезијата е најверни чувар на јазикот, на секој јазик. Поезијата не дозволува манипулации јазични, не дозволува мешање на интернационална лексика, кога станува збор за искрен поет, поет кој што се е врзан за
својот јазик и секогаш го извлекува од јазикот она есенцијалното. Ѓорѓе Димовски истакнува дека најголемата моќ на еден народ да го афирмира својот јазик и истиот да го стави во врвот на светските јазици лежи во поезијата. Тој додава дека ние сме мало јазично подрачје и гледаме како секојдневно се загрозува нашата лексика преку средствата за информирање и се повеќе и повеќе прима интернационализми. Но кога станува збор за поезијата, тоа е она што го брани јазикот, вели нашиот поет и професор. Мислам дека додека без разлика на новите времења на подемот на новата технологија, дека поезијата ќе обстои. Тоа е пориво што го има секој човек, без разлика тој дали пишува поезија, дали чита поезија, дали слуша поезија, самите емоции, самите чувства што ги држи во себе, тоа се поезија. И секој што сака да ги каже, без разлика преку какво средство и на кој начин, тоа е сепак е она највозвишеното. Поезијата е највозвишениот дослух со самиот себе си и со она што го има исконско во смисла на јазикот, она што останало и од нашите прадедовци, но и јазикот како средство кое што го брани идентитетот на еден народ, заклучува професорот Ѓорѓе Димовски. Здружението на пензионери на Обштините Охрид и Дебрца ги известува своите членови од местните ограноци Горна Влашка Мала и Васил Главинов дека на ден 19.2. со почеток во 17 часот во просториите на Основното училиште Христо Зунов ќе се одржи собир на пензионери. На дневен ред на собирот ќе биде одлуката за избор на членови на местниот одбор како и избор на председател и заменик председател на истиот. Меѓу другото предвидено е да стане збор и за извештајот за работата на органите и телата на собранието за периодот од 2011 до 2015. Во дневников минути за временската прогноза следува од 2 метео. Почитувани на телевизија О2, гледавте дневник. Останете со програмата на телевизија О2. Пријатно попладне ви посакува екипата на О2.